Чувајте се, со празниците доаѓа и грипот. Најголемиот удар епидемиолозите го очекуваат за новогодишните и божикни празници, односно некаде на почетокот на јануари. Во моментов состојбата е релативно мирна, а болни со регистрирана дијагноза на грип има за 25 одсто помалку од лани. Во однос на Штип исто бројот на заболени е доста мал. Во таа сезона, истата 2018-2019 година е само 36 заболени, што е многу помалку во однос на минатата сезона. Што можеме да кажеме дека вирусот на грипот се бележи вонсезонско јавување, значи со многу мала активност и регистрираме многу мал број на заболени. Но вака нема да биде уште долго, па епидемиолозите предупредуваат на внимателност. Иако голем број од вакцините против грип се потрошени, сепак имунизацијата е многу ниска во однос на развиените земји. Кај нас се вакцинираат одвај 2 одсто од населението постаро од 65 години. За илустрација, истата старосна група во Англија е со имунизација од 70 одсто, во Холандија 68, а во Италија и Германија 60 одсто. Од друга страна, Македонија е меѓу државите со највисока стапка на лекувани од респираторни болести, 3000 на секои 100.000 жители, додека во Грција, на пример, соодносот е 500 на 100.000 жители. Сево ова е доволна причина лекарите уште еднаш да апелираат како населението да се заштити од евентуалниот наплив на грип. Е да се врши, значи, проветрување на просториите во кои што престојуваат, често миење на раце. Понатаму потребно е да се, значи, избегнува колективно, значи, здружување, односно избегнуваат места каде што имаме поголема фреквенција на лица, да избегнуваат контакт со лице кое што покажува, значи, симптоми на заболување на респираторниот систем, значи, симптоми на настинка, симптоми на грип. И препорачуваме, значи, секој оној кој што е болен да остане во домашни услови, да зема големо количество на течности, на лесна храна, значи да се лекува симптоматски и да го избегнува контактот со други лица за да го спречиме понатамошното ширење на оваа зараза. Секако свои начини на заштита имаат и граѓаните. Со повеќе витамин С, лук, кромит и тоа, цел живот со тоа. А немам апчиња пиено, ни па вака сум се заштитувала. Само здрава исхрана. Само здрава исхрана. Витамини, да. Лимонче нешо, во, но, сокчиња, чајче нешо и така. Така заштитувам. Витамини, овошје, ние постарата генерација, секој ден тоа чајове и така. И понекоја греана. Во Штип сѐ уште има вакцини против грип, и бесплатни и комерцијални. Сите оние кои сакаат да одат на сигурно, време да се вакцинираат имаат уште малку.